Колеги, добар ден. Ви посакувам добре дојде на денешната дебата кон уредничка слобода, саморегулација на програмските аспекти на јавниот сервис, организиран од Институтот за општествени и хуманистички науки во Скопје во соработка со Сдруженијето на новинарите на Македонија. Ова дебата се организира во рамките на проектот Иницијатива за уредничка слобода, нови политики и застапување врз основа на податоци, финансирана од Канцеларијата на Европската делегација во Скопје. Сакам многу кратко како овет, како загревање за познавање со проектот, а после ќе одиме со панелистите. Целта на проектот кој се спроведува последните 2 години беше да се проценат ефектите од Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги врз уредничката слобода на медиумите. Анализата која беше објавена во првата половина од 2018 година се однесуваше на стариот закон за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, кој за среќа беше изменет и надополнет пред новата година. Анализата покажа дека законот не ја гарантира уредничката слобода на медиумите, затоа што возможува на владата да се меша во креирањето на програмските содржини на медиумите. Важен сегмент на анализата беше посветена и на уредничката слобода во македонската радиотелевизија. Законот предвидува МРТ да усвои правилник за програмските стандарди на јавниот сервис, со кој треба да ги утврдат принципите врз кои се планира, реализира и емитува програмата на МТВ, која треба да го штити јавниот интерес. Институтот за општествени и хуманистички науки во Скопје и ЗНМ изминалите неколку месеци интензивно соработуваше со представниците на раководните органи на МРТ со цел да се драфтира ваков правилник кој ќе гарантира уредничката слобода на јавниот сервис и ќе спречи надворешни влијанија и притисоци. Целта на денешната дебата е да се презентира содржината на правилникот, а во тоа ќе ви помогнат уважените панелисти, господијата Смилка Јаневска-Саркањец, председател на програмскиот совет, Анета Андонова, главен и одговорен уредник на првиот сервис на МРТ, Ана Чубевска, професорка на правниот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, и Игор Ивановски, консултант од институтот. Секој од панелистите, зависно од позицијата во која се наоѓаат, ќе се фокусираат на поедини делови од правилникот. По нивното излагање ќе отвориме дебата каде присутните ќе може да постават прашања и да коментираат. Прва на панелот предвидено е да се обрати председателката на програмски совет Смилка Јаневска-Саркањец. Господија Саркањец, повелите. Јас би сакала да го поставам воведот во оваа дискусија, да дадам неколку факти за македонската радиотелевизија, за значењето на јавниот медиумски сервис во Република Македонија и да отворам неколку прашања кои што мислам дека се многу важни. Не се тесно поврзани со темата, меѓутоа се многу важни за МРТ и за општеството во целина. Прво, на кратко, еден историјат, за да се подсетиме на значењето на улогата на МРТ во нашата држава и во нашето општество. Како датум на основање на МРТ се смета 28.12.1944 година, кога од преносот на второто заседание на АСНОМ за прв пат во Слободна Република Македонија Владо Малевски ги изговори првите зборови на македонски јазик во етерот, зборува Радио Скопје. 20 години подоцна се формира македонската телевизија и почнува да работи исто така во декември 1964 година со првите емитувани програми на македонски јазик. Ке споменам уште два интересни факти, куриозитети. Во 1967 година за прв пат во светот се емитува емисија на албански јазик од македонската телевизија, пред да почне тоа да се прави во телевизија Тирана. А во 1969 година прв пат почнува редовно да се емитува програма на турски јазик, пред тоа турската телевизија да го прави на редовна основа. Сакам да истакнам дека македонската радиотелевизија е еден од ретките, можеби и единствен медиумски сервис во Европа што произведува и емитува програма на 9 јазици. На македонски, албански, турски,
српски, влашки, ромски, босански, бугарски и грчки. И тоа представува уникатен пример за зачување и негување на културните и етничките различности во македонското општество. Транзицијата, политичките превирања и кризите, општествените и технолошките промени кои што со себе ги донесе 21. век, беа и се уште се предизвици со кои што МРТ се соочува, со некои од нив успешно, со други помалку успешно. За да може да се справи со овие и со многу други предизвици од новото време, на МРТ и требаат коренити промени. Според мене и според нас во програмскиот совет, најпрво потребно е и формулирање на мисија, визија, цели и стратегија на македонската радиотелевизија. Ние знаеме што не сакаме од МРТ и имаме магловита представа што сакаме, каков да биде јавниот медиумски сервис. Ние мислиме дека тоа треба да се кристализира, да се стави на хартија, низ дебата, со учесници од меѓународните организации, со експерти од медиумската сфера, затоа што кога знаеме каде сакаме да стасаме, можеме да го одбереме најдобриот пат како да стасаме до таму. Јас последнава година, откако сум председател на програмскиот совет, разговарав со многу представници на меѓународни организации на оваа тема. И добив поддршка од нив дека тоа навистина е првата најважна работа со која што треба, наредна работа со која што треба да се зафатиме, меѓутоа за сега се уште тоа на зборови. Не сме почнали ништо конкретно да правиме. Знаеме дека сакаме јавен медиумски сервис кој што е вистински информативен сервис за граѓаните, кој што е непристрасен, објективен, транспарентен, со високи професионални стандарди, но истовремено, што е многу важно за нас, институција која што ја афирмира и ја негува традицијата, јазикот, идентитетот, духовното и културното наследство на македонскиот народ и на немнозинските заедници во Република Македонија. Ја поддржавме идејата на владата која што, како да ја подзаборави во меѓувреме, за ревитализација на музичката продукција на МРТ. Кој друг ќе го негува и ќе ја негува богатата музичка ризница во Македонија и ќе продуцира нова музика ако не МРТ? До пред повеќе од 10 години носители на музичкото творештво во Македонија, кои што беа во составот на МРТ, беа големиот народен оркестар, оркестарот на народни инструменти, чалгиите, биг бендот на МРТ. Денес сите јавни медиумски сервиси во соседството имаат оркестри во својот состав, а МРТ нема. Соседите прават нови продукции, преработки на македонските музички бисери, а ние не правиме. Во програмскиот совет размислувавме и разговаравме како да се врати научната програма на радио, која што во минатото беше стожер на научната мисла во Македонија. Потоа разговаравме и за подобра играна програма, документарна програма, образовна програма. Многу работа треба во сите тие области за да ги доведеме на нивото кое што сакаме да го имаме. Потоа размислувавме како МРТ да се развие во насока на примена на дигиталните технологии, со содржини што ќе ги нуди на социјалните мрежи и за да пред младата публика која што се поретко е пред ТВ екраните и пред радиоприемниците. Во текот на 2018 година имавме средби со уредниците на МРТ и дискутиравме како може да се подигне квалитетот на програмата со помал буџет отколку во минатото. Што друго преземаме во таа насока? Европска Унија иницираше проект кој што ги опфаќа јавните медиумски сервиси од регионот на Западен Балкан и МРТ е дел од тој проект, кој што треба да се одвива во текот на 30 месеци. Овој проект ќе понуди нови менеджмент модели и техники, веќе нуди обуки за уредниците, помош во креирање на интегрирани редакции за производство и дистрибуција на содржини и на радио, и на телевизија, и на интернет, и на мобилни уреди. Меѓутоа, според нас, клучна е силна политичка и финансиска поддршка од владата за да направиме корените промени.
Владата треба да одлучи дека МРТ е еден од најголемите национални стратешки приоритети во нашата држава и во нашето општество и тоа да го поддржи со финансиски средства и да го поддржи со специјален закон за МРТ и автономија на куќата. Финансирањето според нас и според најдобрите практики од развиените држави е најдобро да е независно од буџетот и најдобро е да се врати радиодифузната такса, меѓутоа со подобар модел на сервисирање на наплатата. Во врска со буџетот, да направиме мала споредба на буџетот на МРТ со другите од регионот. Не зборуваме за BBC или за РАИ, туку за некои со кои што можеме да се споредуваме. Во 2018 година буџетот на МРТ беше околу 16 милиони евра, во 2017 околу 20 милиони евра. За разлика од нив, Хрватската радиотелевизија имаше буџет од 190 милиони евра, а Словенечката радиотелевизија имаше 124 милиони евра. Може да го видите диспаритетот меѓу буџетите. Во моментов МРТ има околу 840 вработени, во минатото таа бројка била околу 2000. Старосната структура е околу 50 години и 52% од вработените се без високо образование и практично не можат да бидат двигател на развојот кон новото време. Минатава година неколку меѓународни организации ја скенираа работа. Ке ви пренесам само дел од заклучоците кои што мислам дека се најважни. Тие заклучија дека работата на МРТ е пререгулирана. Премногу закони влијаат врз работата и ја кочат, ја гушат креативноста. Значи, законот за аудиовизуелни медиумски услуги, законот за медиуми, законот за електронски комуникации, законот за јавни предпријатија, законот за административни службеници и уште други. Потоа, експертите заклучија дека иако декларативно е независна, МРТ во голема мера зависи од власта. Почнувајќи од тоа што се финансира од буџет, потоа преку законските ограничувања што треба да оди на програмата и во кои проценти да оди на програмата, се до потребните дозволи за вработување или прераспределување на вработените внатре во МРТ. Треба да се добија дозволи од 3 различни министерства за едно вработување или за една дури хоризонтална миграција внатре во куќата. Потоа, владата бара десетици различни извештаи, финансиски извештаи за работата на МРТ, иако формално нема никакви ингеренции врз работата, независна е куќата, а основач на МРТ е Собранието на Република Македонија. Овие закони вработените во МРТ ги третираат како административни службеници или како даватели на услуги. Ги ставаат на исто рамниште со другите луѓе што работат во бирократски институции и ја гушат креативноста, затоа што најголем дел од овие луѓе се креативци кои што работат на програмата. Потоа, заклучокот на експертите беше дека мора да се инвестира во зградата, која што е нефункционална, премногу голема, премногу стара за овие услуги што ги нуди МРТ, или пак да се пресели во помалечка зграда, покомпактна, посоодветна за условите, посоодветна за работата која што треба да се одвива таму. И уште само едно ќе набројам, дека мора да се инвестира во технологија, дека технологијата е застарена и дека квалитетот на програмите денес многу зависи од технологијата со која што се продуцираат. Има и препораки на консултантите, на експертите и препораките се движат од реформи во МРТ до затворање на МРТ. Значи, да повторам, има препораки за затворање на МРТ, што јас лично мислам дека е страшно. Со реформите секако се согласуваме и затоа сме ние тука, заради реформите. На овој проект работевме заедно со Институтот за обштествени и хуманистички науки Скопје, со Сдруженијето на новинари на Македонија, вклучени бевме ние од програмскиот совет на МРТ, вклучени беа уредници од МРТ, продуценти, реализатори и други клучни учесници во процесот на креирање на програмата.
Целта на проектот е, како што кажа Насер, овозможување на уредничка слобода на јавниот сервис преку саморегулација на програмските аспекти, за да ја постави рамката за програмски стандарди, да ги вгради највисоките професионални стандарди кои ќе го овозможат произведувањето на квалитетна програма која што го штити јавниот интерес. Овој проект беше финансиран од Европската Унија. Ние како земја во развој ја имаме предноста да учиме од тие што се пред нас, од подобрите од нас, да ги прифаќаме добрите практики, да ги избегнуваме грешките кои што ги правеле тие и да одиме побрзо кон целта која што сме ја поставиле. А целта мислам дека е заедничка на сите нас, ја споменав, меѓутоа сакам да ја повторам. Јавен медиумски сервис кој информира, образува, забавува, кој е вистински информативен сервис за граѓаните, кој што е непристрасен, објективен, транспарентен, со високи професионални стандарди, но истовремено институција која што го афирмира, која што афирмира и негова традицијата, јазикот, идентитетот, духовното и културното наследство на сите ние што живееме во Република Македонија. Мислам дека резултатите од овој проект кој што го сработивме се чекор напред кон постигнувањето на тие цели. И благодарам. Господја Саканец, благодарам. Благодарам и за што ние денеска збориме како да се обезбеди уредувачка слобода. Очигледно до таа ќе помине долг пат и фала за подсетувањето во каква ситуација сега моторот. Јасно е дека јавниот сервис треба да го штити јавниот интерес, меѓутоа мислам дека е добро да се јасно и гласно да се прецизираат која е мисијата и визијата на јавниот сервис, па после од тука натаму да ги развиеме останатите делови за да ја постигнеме таа цел. Следно на која што ќе се обрати на панелот е Ана Главина и одговорен уредник на прв програмски сервис. Ана, повели. Дозволете ми на самиот почеток да го изразам моето задоволство и да се заблагодарам за укажаната чест да учествувам во една ваква дебата за која верувате долго време сонував и ја очекував, бидејќи станува збор за мојот јавен сервис, за вашиот јавен сервис, за јавниот сервис на сите граѓани на Република Македонија. Сите, без никаква исклучивост или без никаква дискриминација. Ќе продолжам онаму каде што професорката Саркања застана. Сонувам за модерен јавен сервис кој ќе донесе Европа во Македонија и Македонија во Европа. Конечно. Би се задржала на горливата тема, која е всушност и главна тема на оваа дебата, а тоа е саморегулацијата. Тоа по дефиниција е еден општо прифатен модел преку кој се остваруваат врските и релациите во новинарството, во кој се подигнуваат професионалните стандарди и се почитуваат етичките принципи. И тоа не е ништо ново. Саморегулацијата е еден проблем со кој се занимаваа јавните сервиси во земјите во Западен Балкан и јавните сервиси во Европа. Впрочем, и основниот модел го создал француски теоретичар Клод Жан Бертран, што значи е проблем со кој веќе се занимавала Европа. И само ќе се надополнам на она што го кажа професорката Саркањец, да учиме од оние кои ги поминале тие модели, да ги избегнуваме грешките и да направиме за пократко време подобар систем. Затоа што сепак можеме да заклучиме дека новинарството е реално загрозено, медиумскиот плурализам исто така загрозен. Нападот на сензационализмот, на еден нов термин најдов инфотеймент наспроти ентертеймент, е нешто што под кој подклекнавме сите како новинари, тоа мора да си го признаеме, и нешто заради кое ја жртвувавме објективноста. Заборавивме дека ние имаме обврска кон јавноста. Заборавивме дека ние сме и должни на јавноста да ја представиме сликата. Ова го зборувам како новинар, независно дали сум дел од јавен сервис или можеби од некој хипотетички приватен медиум. Затоа што здрав јавен сервис би значило здрава медиумска сцена. Тоа би значило заздравување воопшто на медиумите. Саморегулацијата би била борба против цензурата и автоцензурата. И јас само овдека извадив 5 придобивки од воспоставување на еден ваков систем.
Саморегулацијата, ако ја постигнеме, ќе постигнеме уредувачка слобода. Ќе овозможиме влијанието на власта да се сведе на минимум. Ќе го промовираме квалитетот, ќе ја промовираме одговорноста и она што е за мене најважно, иако го ставив како последно, да оствариме контакт со јавноста. Значи, поблиска врска со јавноста, за да го слушнеме низиниот пулс, да видиме што низи треба, што е тоа што го сака и ако се тие крајниот консумент, што е тоа што треба ние да го понудиме. Се покажа дека законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, кој што кажа и нас, законот за медиуми пред тоа, дека ваквите рамки не овозможија развој на новинарството и на медиумската сцена на овој простор. Затоа, кон крајот на декември 2017 година, Македонската радиотелевизија го донесе и усвои етичкиот кодекс, во кој јасно се поставени принципите на професионалното новинарство. Но се испостави дека може би додека влезе во машина и тој етички кодекс не е доволен за да ги поставиме и да ги зајакнеме, да ги подигнеме професионалните стандарди на она ниво кое е неопходно ако сакаме да и припаѓаме на Европа. Затоа се формираше тим, се разбира со поддршка на Европската унија, заедно со Институтот за општествени и хуманистички науки, во кој долго време се размислуваше, се работеше на идејата да се воспостави еден правилник кој не е нешто ново за нас, но правилник кој ќе дефинира мисијата, визијата и принципите на јавниот сервис. Правилник кој во голема мера ќе поттикне или ќе овозможи саморегулација наспроти цензурата и автоцензурата. Пред да се осврнам на правилникот, ќе отворам едно реторичко прашање, веројатно ќе биде дел од дискусијата. Дали не мислите дека овој процес е двонасочен? Дали може би треба почесто да ја подсетуваме власта која и да е на онаа сентенца тргнете ги рацете од медиумите? Многу е јасно дека на секоја власт ја одговара позитивно да се пишува, да се представува во позитивна форма, во позитивна слика, но нас ни е битна јавност, да ја представиме слика која ја заслужува. И затоа се надевам дека овој правилник во една од точките ќе го регулира до максимум тој однос со публиката, со јавноста, за да ја покажеме на јавноста дека јавниот сервис е неизин, дека јавноста треба да се грижи за јавниот сервис и дека таа спрега наша мораме да ја зајакнеме. Повторно ќе кажам, ние постоиме и имаме одговорност кон јавноста, кон никој друг. Само регулацијата овозможува слобода на изразување. Тоа и со членот 10 од декларацијата на Европската, односно од Европската декларација е утврдено. Но некој пат таа граница на слобода на изразување знаеме често да ја преминеме. Што значи само регулацијата не значи само моќ за уредувачка слобода, туку во исто време значи и одговорност. Одговорност за објективноста, за представување на информации после кои ние ќе бидеме доверливи, а не информации со кои ќе предизвикаме сомнешка јавност. Значи, доверливост е еден од аспектите во кои мораме да бидеме силни. Не мора да бидеме најгледан медиум. Не е ни потребно на јавниот сервис. Но многу е битно, ако после некој истражување, ние покажеме дека сме најдоверливи. Во една ера од наплив од информации, ниско ниво на медиум, јавниот сервис им припаѓа на сите. Тоа значи дека стапката, процентот на дискриминација по било кој основ нас треба да ни е 0%. Што значи без било каква полова, родова, општествена или било каква дискриминација. Македонската телевизија треба да понуди, ова го зборувам и во име на останатите програмски сервиси, да понуди програма која ќе ги отслика потребите, пулсот на сите групи во Република Македонија. Независноста е клучната алка. Повторно ќе речам, влијанието на власта и на државата врз медиумите треба да биде сведено на минимум, ако сакаме независен јавен сервис. Разновидност од програма, жанрови е нешто за кое ние секој ден разговараме на програмските колегиуми и се обидуваме, ајде ќе употребиме еден друг израз, се мачиме да го постигнеме. Се наоѓаме во менѓеме од закони кои навистина не ни ја угушија креативноста
И дури сега понекогаш се фаќаме дека во размислување на своји идеи за тоа каква програма ќе понудиме, секогаш пред себе ги ставаме законските стеги и обврски кои ги имаме. Значи, ги кочиме идеите со самиот момент кога на ум ќе ни дојде законот за јавни набавки, законот за работни односи, законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. За креативност ни треба слобода во изразувањето и слободна идеја. Одговорноста што ја имаме се подразбира, саморегулација, повторно ќе кажам, не подразбира само можност за изразување и оттргање на рацете на власта од нас. Сепак имаме ние одговорност. Одговорност, повторно ќе кажам, кон крајниот консумент, тоа е нашата публика. И се разбира иновативноста која е во тесна спрега со останатите принципи. Повторно ќе кажам, се надевам дека овој правилник кој ќе го уреди начинот на креирање, донесување на програма, ќе придонесе многу за поставување на јавниот сервис повторно на пиедесталот каде што и му е местото. Јавниот сервис треба да е расадник на нови новинарски кадри, на нови идеи. Јавниот сервис треба да е центарот, стожерот околу кој ќе гравитираат останатите медиуми. Се надевам дека ова нема да биде единствена ваква дискусија, затоа што мислам дека со еден час разговор нема да го поставиме јавниот сервис на здрави нозе. Анита, благодарам. Ја имам едно кратко прашање, ако може и кратко да ми одговорите. Како вие од позиција на главен и одговорен уредник на програмски совет, ако се усвои овој сервис, ако се усвои овој правилник, што конкретно, каде, како би вас ќе ви помогне на вас како уредник да бидете по-независни и по-професионални? Секој пат кога ќе имаме било каков притисок, ќе речеме правилникот не ни го дава тоа, повелете еве го. Тој ќе биде објавен, закачен и ќе биде нашата Библија. Благодарам. Наред е професорката Чупевска, веројатно од правен аспект очекуваме од вас да ги објасните контурите на правилникот. Фала, Насер. И јас сакам да изразам чест и благодарност што бев дел од оваа работна група. За мене ова беше исто многу интересно искуство. Имајќи предвид во каква состојба е јавниот сервис и ова што од страна на Енета веќе беше кажано, јавниот сервис јас го гледам како оној кој што треба да ги постави критериумите на јавноста. Од тука мислам дека исклучително важно е нели оваа дебата и понатаму и други дебати на оваа тема, а што се однесува до мојот дел, односно мојата вклученост во оваа работна група беше од аспект на принципилни позиции, некои општи правила, универзални принципи во врска со тоа што представува јавноста и како јавноста треба да се етаблира во смисла на норми, конкретно во овој правилник. Сигурно ќе се прашате зашто баш правилник е потребен. Па бидејќи немаше правилник, прво и основно, правилник не беше донесен и покрај тоа што постоеше законска обврска спрема програмскиот совет да донесе таков правилник. Меѓутоа, правилникот, морам да нагласам, се однесува не само на содржината на програмата, односно начинот како се концепира програмата, туку оди и малку понатаму, како таа се реализира, потоа како се емитува програмата, опфатена е продукцијскиот дел, опфатена реализацијата и исто така многу важно евалуацијата на она што е предвидено да биде содржина на програмата за следната година. Зборуваме за правилник за донесување на програмата која што нели во собрание треба да биде одобрено, условно кажано. Значи ова што немаше донесено од страна на програмскиот совет ваков правилник, ми се чини дека оставаше простор за произволности во смисла на програмската содржина. Значи тоа беше отворен простор за да може да се злоупотребува дали од внатре, дали од надвор
постои еден вакуум. Како што кажа Анета, сега со овој правилник јас ќе имам секогаш позади себе рамка на која што ќе можам да се повикам, како не би дошло до било какви злоупотреби, поготово во програмските содржини и уредувањето. Мислам дека може да се именува ова и како некој аспект на саморегулација. Зошто? Затоа што во донесувањето на во нацрт правилникот фактички учествуваат сите заинтересирани страни. Меѓутоа, самата програма предвидена е да во донесувањето и на програмата, односно концепирањето на програмата, предвидено е вклучување и на пошироката јавност, и на експертската јавност и така натаму, за тоа малку подоцна ќе објаснам. Друг еден принцип врз основа на кој што се раководевме во работната група е тоа да не создаваме нови некои институции, нови тела, па да ги укинуваме старите, туку принципот беше да се искористат до максимум расположливите капацитети на јавниот сервис, значи она што веќе го има според постоечките систематизации кои несомнено би требало нели да се ажурираат редовно според актуелните систематизации, органите кои што постојат да бидат оживени, значи не нови тела, не нови некои агенции или слично, туку она што е во сервисот да биде ставено на степен на најможна готовност за работа и ефикасност. Тоа беше вториот спиритус мувенс, да речем, во концепирањето на овој правилник. Еден таков пример е заборавеното оделение за евиденција, статистика и истражување на програмите, кое што сите знаеа дека постои, меѓутоа никој не го имаше видено и ние разговаравме, баш посветивме дури цела една сесија на овој оддел според една од систематизациите и ни се чинеше дека е од исклучителна важност да му се даде, да го се заживе, затоа што ова оделение има фактички псевдонаучни, да речам, капацитети за истражување и сериозни анализи, кои што во моментов, како што знаевме, како што разбравме, не се правени, мислам, подолги години наназад. И од тука, сега според новиот правилник на ова оделение, му е дадена задачата да подготвува, например, целосен извештај од анкета и од анализа на јавна расправа во кој треба да бидат сумирани предлози на сите заинтересирани страни кои ќе бидат консултирани во процесот на подготвувањето на програмата. И сега како што можете да забележите, тука нема новина никаква во смисла на институција, туку има една друга новина, а тоа е обврска за МРТВ да направи јавна расправа за програмската содржина на јавниот сервис. Да се навратам на зборовите на Анета, значи јавниот сервис постои заради пошироката публика, така, и треба да има еманципаторски аспекти во тој правец и од тука мора да ги прима пораките од јавноста. Значи во јавната расправа, која што е пропишана во правилникот и која што мора да биде спроведена, кон неа е вклучена и јавна анкета за пошироката публика. Јавната расправа се разбира дека ќе мора да ги консултира пошироката јавност, експертската јавност, научната јавност, представниците на граѓанското општество, представниците од културата и од образованието, граѓаните и сите заинтересирани страни. И овие забелешките кои што ќе произлезат од оваа јавна расправа ќе бидат тема на предметна анализа на оделението кое што претходно го споменав и во одреден рок тие ќе треба да дадат сумирани заклучоци од оваа расправа кон програмскиот совет, кој што пак на крајот ќе мора да ги земе во предвид. Значи еден огромен степен на инклузивност, значи широко поле на инклузивност, верувам се обезбедува со овој правилник. Да не заборавам, во концепирањето на правилникот, ова, значи, ние не го измисливме самите, ги консултиравме најдобрите практики во светот за јавни сервиси, скоро сите ги консултиравме, но најмногу се подпревме на некои од решенијата што ги има BBC, Deutsche Welle и HTV. Па така во комбинации од некои секвенции од нивните правилници ја склопивме
оваа наша идеја. За мене исто така омилен дел, можам да кажам, од правилникот е фактички обврската за обезбедување на инклузивност пропишана за програмскиот совет, бидејќи надлежност за правилникот има програмскиот совет. Таа надлежност за да ја оствари услов е да обезбеди инклузивност во права смисла на зборот, што значи да ги вклучи сите засегнати или како е наведено според правилникот. Програмскиот совет пред да донесе предлог годишната програма е должен да обезбеди инклузивност во процесот на креирањето на содржината на предлог годишната програма. А инклузијата се обезбедува преку директно и заедничко учество на одговорните уредници на програмските сервиси, за продукција и продуцентите и нели како што кажав претходно и преку јавна расправа во која активно учество ќе има креативната, стручната јавност, експертската јавност и публиката. Со други зборови, програмскиот совет нема да може да биде лесно притиснат од било кого да креира програми какви што сака, туку тоа ќе се случува во рамките на самиот сервис, тоа ќе се одвива и преку јавната расправа. И верувам дека ова све е клучно за да се зголеми одговорноста на сите вклучени во процесот, односно да се намалат можностите за злоупотреби и за произволности во емитувањето на програмата на овој важен јавен сервис. Ви благодарам за вниманието. Благодарам, професорке Шукерска. Начнавте, мислам дека две клучни работи кои што до сега реално имаше проблем јавниот сервис, транспарентноста како ја го осмислуваше програмата, како ја реализираше, и од друга страна отчетноста. Зошто баш таква програма? Дали ја мислам дека, ја колку што знам, дури откривме дека ако од некој од граѓаните сака да има некоја забелешка конкретна кон некоја содржина, не знае на кого точно да се обрати. Мислам дека овој правилник тоа го решава. Граѓаните ќе знаат точно каде треба да барат одговори за некои неодговорени прашања. Ви благодарам. Последен на панелот треба да се обрати колегата Игор. Победливо. Да се ти благодарам. Благодарам и на колегите од институтот што ме поканија да земам учество во овој проект. Јас се вклучив веќе во финалните фази, така да не знам колку субстанцијално можев да придонесам за развојот на правилникот како финален проект. Токму затоа ова дебата сакам повеќе да наставам како граѓанин, односно како експерт, што и да значи тоа, бидејќи по професија сум политиколог и многу помалку можам да зборувам за конкретни работи, сигурно по споредба со колегите комуниколози. Но токму како граѓанин, како добар граѓанин, би сакал да направам само еден малечок осврт на целите на проектот и да финализирам со она на кое што јас се фокусирав на крајот, тоа е изработката, односно доработката на програмските цели и стандарди и конкретно развој на процесот на евалуација на програмските содржини, бидејќи во нашиот политички и културен контекст едно парче хартија многу помалку значи од осмислени процедури кои што конкретно ќе ги евалуираат програмите кои што македонската телевизија или било која ги емитува и со кои што нормално може да се врши дали притисок или влијание врз конкретното раководство за исполнетост или неисполнетост на тие програми кои што во себе имаат таа демократска димензија. Кога викам учествам тука како добар граѓанин, се поврзувам со една многу интересна метафора која што документот на Институтот за општествени науки и хуманистика ја користи во оценувањето на медиумската сфера кај нас. Таа се поврзува со концептот на честниот граѓанин кој што представува една антропоморфизирана форма на либерално-демократската држава. Значи тоа е она институција која што треба да работи во интерес на сите, да го следи, да го развива јавниот интерес и токму поради тоа да развива правно-политичка рамка која што треба само да ги регулира нашите односи и да го регулира правно-политичкиот, медијскиот сообраќај во конкретната земја. За жал, ние
ние последниве десетина години увидовме дека државата од честен граѓанин стана оператор на регулаторна гилјотина и сметаше дека со развивање на една многу густа законско казнива рамка ќе направи малте преку ноќ пресврт во една област на која ќе треба подолго време да се реформира. Нема да зборувам за различни политички области, ќе се фокусирам на медиумската област, каде што токму тој принцип на заробена држава, кој што морам да ги пофалам колеги од Институтот за општествени науки, први почнаа да го употребуваат во нашиот контекст и после тој принцип се презема и во извештаите и на ПРИВЕ и на Европската комисија, така да се нормализира во нашиот дискурс и се го постигне ефектот кој што требаше да го постигне. Токму тој принцип на заробена држава кој што претпоставува приватизација на јавниот интерес од страна на политичко-корпоративна група, најсликовито се одгледуваше или се рефлектираше во медиумската сфера. Јас како човек кој што не е комуниколог, пак ќе кажам, како граѓанин, читајќи го законот за аудиовизуелни услуги, а да уверувам минатата година прочитав доста закони, затоа што токму се занимавав со различни проекти кои што тангираат таа правна нормативна рамка, се фрапирав колку законот е злобен по дефиниција и колку законот ја надминува рамката на регулација и влегува во една димензија на контрола и казнивост, во една по-широка, да не речем фројдовска дефиниција, законот буквално ве тера да направите грешка затоа што ве плаши со сите тие законски и казниви одредби кои што ги вклучува во себе. И можам да замислам, читајќи ги извештаите и интервјуата на колегите, како се чувствуваат и уредниците на поголемите медиуми, како МРТВ или Македонското радио, како се чувствуваат и колку што повеќе се исплашени уредниците на локални или регионални радио и телевизии, која знаат дека над главата им стои дамоклов меч од 5.000 или 15.000 евра, доколку за една секунда или 2 секунди се надмина оној предвиден простор од 50% програма која што треба да вклучува македонска музика или документарни серии од македонско производство и така натаму и така натаму. Од тој аспект законот, што е многу невообичаено, ја презема улогата и на кривичен законник. Видите, генералната законска рамка не казнува, генералната законска рамка регулира. Казнивоста се наведува во законот за кривичен ЗКП или во кривичниот законник и тука се наведени они одредби кои што треба условно кажано нас како граѓани да не плашат. Во законот за аудио и аудиовизуелни услуги, барем во она верзија која што беше во сила до декември оваа година, за новиот не сум во капацитет да зборувам, ќе замолам да ме информирате вие. Едноставно, таа казнивост беше целосно вклучена во неговата нормативна содржина. Преку конкретни принципи, кои што исто институтот многу во анализата ги употребува, тој е така наречен авторитарен процедурализам. Вие не мора да бидете премногу груби кога регулирате некоја содржина, туку правите една густа, дури контрадиктна рамка, која што било кој потек во вашиот сегмент го регулира или го пререгулира, со тоа што креира спротивставени ситуации каде што вие сигурно или ќе сгрешите или каде што законодавецот многу лесно ќе ви најде начин. Да, како да ве казни. Ете токму тие принципи ја водат дебатата која што во медиумскиот простор се одвива уназад 5-10 години интензивно и кој што ја водат и оваа истражувачка димензија. Сега, пред да пројдем на правилникот, само уште на малечка дигресија, кое е решението за овој момент? Едно од решението е нова нормативна рамка, реговме, нов закон или дополнет закони и внатрешни правни акти во македонската телевизија. Меѓутоа, како да го контекстуализираме тоа во поширокиот контекст, имајќи ја предвид важноста на јавниот медиумски сервис за севкупната демократизација на општеството и токму тие причини ние почнуваме во воведниот дел на правилникот дека јавниот сервис е незаменлив за демократските процеси во една држава, особено имајќи ја предвид приватизацијата на медиумската сфера, каде што водилка на приватните медиуми е профитот, а на јавниот сервис е единствениот во државата кој што треба да се грижи за јавниот интерес. Тоа се случува во контекст кога
ако го споредам нашиот контекст со европскиот контекст, кога јавните сервиси скоро во цела Европа се под напад. Особено во оваа југоисточна периферија, од Шпанија до Грција, Македонија, Србија, да не ја зборам, па и Хрватска, која што ние барем од технички аспекти ја земаме како модел 20 години уназад, пошто и порано се дигитализира и сето тоа. Романија, Унгарија, Полска, да не зборам. Имате директива од Советот на Европа од 2017 година, каде што сите тие тенденции на буквално мешање во уредувачката политика на јавните сервиси, мешање на политиката на запослување и отпуштање, мешање во политиките на регулаторните тела, кои што се основни надзорни органи, осакатување на финансиската независност на јавните сервиси е пример кој што постои во цела југоисточна Европа. Насоките кои што ги дава Советот за Европа не е дополнителна регулација, не е вадење на дополнителни или креирање на дополнителни казнени мерки, туку зајакнување на автономијата на јавните сервиси како влог во демократизација и влог во јавниот интерес на земјата, особено што, како што кажав, многу е потешко да се регулира приватните медиуми, а за социјалните мрежи и да не зборам. Токму во овој проект колегите и јас се наврзувам на тоа, тргнавме од принципи дека таа демократичност и влог во демократичност на јавниот сервис е фундаментална за развој на едно општество како што е нашето. Сега, веќе кога почнавме да ги правиме програмските принципи и стандарди, кои што колегата Селмани ги имаше многу стручно изработено како човек од фелата, при една дискусија заедно со колегите од македонската телевизија дојдовме до сознание, мислам не сознание, туку еден интересен факт дека нормално како членка на ЕБУ, македонската радио телевизија е потписник на сите оние значени документи кои што нели се обидуваат да регулираат оваа сфера. Сознанието не наведе на декларацијата од ЕБУ од август 2014 година, каде што нели се фондираат, се формираат тие основни вредности и уреднички принципи кои што треба да бидат водилка на сите јавни сервиси. Тука во конкретен разговор решивме да се повикаме на нив, само да им дадеме поголема тежина во парен, меѓутоа па тоа е европската пракса и дури сметам дека можеби и ние јазикот треба да го подигнеме на едно поформално ниво, затоа што треба да ја рефлектираме нашата културна средина, меѓутоа се стремиме кон некои принципи на тоа европско ниво. Тука веќе говорниците пред мене ги потенцираа сите тие програмски стандарди принципи кои што во една, ќе кажам, политиколошка интерпретација представуваат како еден вид на Ана може ќе ме коригира како преамбула на правилник. Ова е слободна интерпретација, слободно критикувате. Слободни сме тука. Значи, фундаменталните принципи на македонската телевизија, радиотелевизија, филозофијата со која што она се води на пат на низината крајна цел демократизација и еднаквост на општеството. Сега јас само на кратко ќе ги спомнам, бидејќи пред мене исто така беа потенцирани. Тоа се 6 фундаментални принципи, тоа е универзалност, независност, исклучителност, разновидност, одговорност и иновативност, на кој што внимавајте, ова дел конкретно се однесува на уредниците, се прикачени, така да кажам, неколку темелни вредности кои што се однесува на новинарите и уредниците, тоа е непристрасност и независност, фер и уважување во подготовка и емитување на програмата, точност и релевантност и поврзаност и одговорност. Мислам дека нема потреба да идам посебно на секој од нив, само да ги потенцирам. Пак ќе кажам,
како што се така наведени, делуваат малце поабстрактно, затоа што се двоведни принципи кои што нели ние избегнуваме да ги нормираме цврсто и да користиме некој си јазик кој што потсеќа на претходниот закон за АВММУ и да потенцираме некаква си казненост. Тоа значи дека тие се повикуваат на добрата совест на оние кои што ги користат, а нас не било добра совест, чиста совест, особено во медиумската сфера, мислам дека може би не е недостаток. Коригирајте ме ако грешам. Од тие причини го ставаме механизмот на евалуација, кој што е во контекст на принципот на саморегулација, кој што и самиот Совет на Европа и ЕБУ ги потенцират како главни механизми за обезбедување на функционални јавни сервиси. А не мислам дека спомна само регулација не значи само или автоцензура. Разбрав дека при интервјуата кои што институтот ги има правено со добар дел на новинари, само регулација се поврзува со авто или со само цензура. Тоа се сосема различни принципи и затоа се трудиме да развиеме механизам на евалуација. Ако ми дозволите само на кратко да го потенцирам, да потенцирам целта на овој механизам и како во онаа форма во која што е поставен сега, ние замисливме истиот да функционира. Само секундка. Значи, програмскиот совет на МРТ, пак се го адресираме програмскиот совет на МРТ како највисоко тело во хиерархијата, основно да кажам, на јавниот сервис, го следи исполнувањето на програмските обврски, начелата и стандардите согласно Законот за аудио и јавни услуги и статутот на Македонската радиотелевизија. Евалуацијата исто така се врши и врз основа на член 3 од правилникот, кој што го наведуваме, кој што подразбира, кој што се гарантира квалитетот на програмата во процесот на креирање, реализација и евалуација, и со член 4 од правилникот кој што потенцира дека колегиумот на одговорните уредници на програмските сервиси утврдува, оценува дали програмата ги задоволува основните програмски и професионални стандарди согласно соодветните важечки правни прописи. Сега во состаноците кои што ги имавме ние со колегите директно од фелата и уредници на различни програмски сервиси или делови од нив, разбравме дека неформални типови на евалуација постојат во Македонската радиотелевизија, кои што се случуваат на програмските колегиуми секој понеделник или петок, како му доаѓа тоа, зашто нормално се дискутира програмата. Меѓутоа, ние сметавме дека токму овој неформален момент мора да се канализира преку механизми за да добиеме финален продукт, а тоа е една вистинска евалуација со која што утре после може да се врши посериозно влијание и да се запознае и јавност. Од тие причини повторно тргнавме преку програмскиот колегиум, нели, како јадро во ова тело на евалуација кој што го замислуваме. Меѓутоа, како предлог и како обид за обезбедување поголема објективност, наместо субјективност, бидејќи сепак сте вие колеги од работа и се знаете, и ние сме малечка средина и некогаш е непријатно да му кажете на колегата ова не е баш по некои стандарди, се обидуваме да вклучиме и надворешни членови во тоа тело, кој што ќе се утврдат во соработка со програмскиот совет и ќе вклучат исто така и представници на надзорниот совет на МРТ. Надзорниот совет на Македонската радиотелевизија е тело кое што ги чешла финансиско-материјалното работење на Македонската радиотелевизија и ова мисля треба ние дополнително да го определиме дали имаме право да повикуваме луѓе од тој совет да се вклучат во ова тело. Меѓутоа тоа е само како пример во обид да обезбедиме поголема независност на тоа тело. Ние во тоа тело може да вклучиме и граѓани, например, или представници на цивилното општество, новинарската фела и така натаму. Меѓутоа е целта да имаме тело кое што вистина функционира и кое што, ако не на неделна основа, барем на месечна основа има согледувања во исполнување на програмските содржини на Македонската радиотелевизија. Тоа подразбира и надворешни механизми, анкети и така натаму, кои што барат и финансиска средства кои што мора да ги обезбеди за да има и надворешна евалуација. Меѓутоа, внатрешната евалуација е тоа тело кое што
ќе обезбеди материализирање на правилникот кој што го прави. Сега, накратко, како би се изведувала таа евалуација, имајќи го веќе формирано ова тело кој што го спомнав? Тоа тело, преку овие 6 принципи на програмски уреднички слободи кои што ги наведнав, универзалност, независност, исклучителност, равновидност, одговорност или иновативност, би ги чешлало на некој начин програмите на македонската радиотелевизија. Сега видите, не може да се врши постојана евалуација, постојано чешлање, пак ќе кажам, на сите програмски сегменти, меѓутоа ние предвидуваме случајен избор еднаш неделно на различна програма која што би се евалуирала на неделно или на месечно ниво, тоа треба да се дозаврши или да се дофинализира, и од која што евалуација би ги детектирала слабостите и предностите на конкретната програма во однос на овие стандарди кои што ги наведов, и со чија што помош на крај би се подготвил финален месечен извештај кој што би бил сериозен документ кој што може да му се покаже на било кој, првенствено на јавноста, на програмскиот совет, на директорот и така натаму и така натаму. Значи, да финализирам евалуацијата, јас лично ја сметам како неопходен опит да овој програмски правилник не остане само како се нарекува мртво слово на хартија, туку да биде документ, натрешен правен акт кој што ќе материализира со сериозно подобрување и пратење на развојот на квалитетот на македонската радиотелевизија и програмите. Благодарам. Загриженоста на Игор околу мешањето на надворешни актери во работата на МТВ, веројатно се сакаше да го истакне моментот кога регулаторот, власта преку регулаторот се обидува да се на некој начин да им креира програмската шема на приватните телевизии, па и на јавниот сервис и преку казните, ригорозните казни кои се непропорционални. Меѓутоа, овие два аспекта мислам дека се адресирани со измените на новиот закон и мислам дека од таа страна сме покрени. Сега е прашањето како ќе се спроведе законот, тоа е предизвикот со кој ќе се соочуваме. Сега сакам прво сакам да им се заблагодарам на сите панелисти за нивното учество и да истакнам дека овој правилник е драфт верзија, значи ова што беше креирано како содржина од страна на институтот ЗНМ и представниците на раководните органи на МТВ, на кои искрено им заблагодарувам за нивната отвореност и спремност за соработка, е само како верзија. Тоа ќе биде веројатно програмскиот совет во иднина ќе го развие, ќе го дискутира пак со јавноста и се надеваме во блиска иднина и да го усвои. Сега сме во моментот кога отвараме дебата, значи вие можете да поставате прашање конкретно кон панелистите или да дадете ваши коментари. Сакам да кажам само неколку аспекти. Три работи се важни според мене за јавниот сервис. Прво, да престане праксата да биде третирана како изборен плен. Секоја власт што до сега беше, значи секоја власт до сега го третирала така. Второ, да престане да биде така да речам чекмеџе за секој раководство на јавниот сервис, кај што ќе може да си прават аспекти лева рака, десен джеб, да се изразам народски. И трето, луѓе се потребни. Значи, ја слушав почитуваната председателка на програмскиот совет за тоа дека треба опрема, нови простори, се тоа се согласувам. Луѓе прво. Значи, предпоставувам дека ќе се согласат дека нема луѓе. Кога зборам луѓе, мислам на луѓе кои што се креативци, луѓе новинари, луѓе кои што во еден систем кој што ќе биде организиран добро, ќе направат една програма која што ќе ги привлече гледаните, гледачите да го остават, да ги остават, да не го свртат каналот. Тоа ќе биде, сега ќе се наватиме на последната дискусија, тоа ќе биде најдобрата евалуација. Гледачите се најдобрата евалуација за тоа како сработил програмскиот сервис. Значи, агенцијата што мери сега, што е овластена нели според изборот, ќе види на people метрите колку луѓе гледа, не мора да биде јавниот сервис најгледан, иако има многу примери кај што се најгледани, но треба да биде,
кредибилен и доста гледан. Не оваа точка која што е сега. Предпоставам дека ќе се согласите. Сега, да не должам многу, лично не знам како е името на правилникот од град Ризија, не го слушнам добро. Нацрт правилник, во моментов се вика нацрт правилник за поставка на начин на кој што се донесува, реализира и емитува програмата на јавен сектор. Благодарам. Сакам да кажам дека лично сметам дека само регулација и правилник не одат едно со друго, нели тоа се контрадикторни се за мене. Да, така барем мислам. Затоа што правилник е подзаконски акт, само регулација е друго нешто, но нема врска, нема да навлагам во детали. Потребно е друго, ова што го збориме, луѓето да се ослободи креацијата, духот од лампата да се ослободи. Затоа не треба ни посебен закон според мене, иако немам против да се направи посебен закон за јавен сервис, нити подзаконски акти кои што ќе ги прецизираат. Потребни се луѓе. Значи прво луѓе предпоставувам и искрено се надам дека сега со новиот закон што конечно се донесе, кој ќе дојде наред изборот на луѓето у програмски совет, дека тие критериуми навистина ќе бидат запазени, дека изборот на луѓето во програмски совет ќе биде вистински. Од таму ќе почне целата работа, после надоле по хиерархиски ќе треба да се средат сите тие работи. Програмата што ќе предложи раководството, односно новиот прв човек, а што ќе треба да реферира пред програмскиот совет да се представи, таа ќе треба да реализира. Дозволете се. Јавниот сервис во Македонија е многу специфичен во споредба со другите у регионот. Имате по закон, нели, програмски сервис, еден програмски сервис 24 сата на албански јазик. Мора да имаме програма која што ќе биде емитувана на останатите јазици кои што се за етничките заедници од што се во уставот. Тоа се веќе 3 канала, ако добро гледам, и имате собраниски канал кој што е нели под собрание, ама го работи јавниот сервис 4 канала. И ја би додал и секогаш кога се збори на оваа тема, уште еден најмалку канал кој што би се нарекол entertainment, во кој што ви може да ги префрлите спорт, музика, филм и ќе го ослободите другите канали за ова другото. За остварување на функциите, да информира, да образува и да забавува. Меѓу другото и тој канал за тоа. Сакам да прашам, дали сте размислувале за интегрирана редакција, например, во информативниот дел и за централна редакција? Добро, тоа е супер ако е така. Затоа што, дозволете, досега праксата што не беше добра имате едни вести на прв сервис, имате втори вести на втор сервис, имате трети вести, не знам какви, и кога ќе ги погледнете, тие имаат толку различни работи кога живеете у различни држави, некој се чувствува човек. Значи, редакцијата треба да ги овозможи сите информативни изданија да бидат исти, да не кажам, буквално исти, ама во најголем дел исти, а јазикот на кој што ќе се емитува ќе биде различен затоа што така и треба да биде во оваа држава. Ако тоа го направите, ако тоа се направи, мислам дека ќе се направат тие значајни чекори понатаму. И уште една работа, и тука ќе завршам. Едноставно, луѓето што се внатре, иако знам дека многумина им нема, стално ќе си речете недостасуваат луѓе, треба да ги почесто консултирате за мислење за најоблични работи. Што мислите за ова, што мислите за ова, како мислите дека ова најдобро треба да се направи. На тој начин ќе се помогнете во реализацијата и на програмата. Се додека се одлучува во релативно затворен круг за тоа што да се прави, без да се отвори работа прво внатре, а на страна не зборам за надвор од сервисот, не верувам дека, јас лично не верувам дека ќе може да се направи голем исчекор. Искрено се надевам дека законот што сега се донесе, ќе ги држиме за ветување власта, дали парите што ги ветила ќе ги овозможи. Парите не се вау што ви рекле, но се една солидна основа. Според моја груба проценка, оваа година треба да добие околу 21-22 милиона јавниот сервис согласно законските. Наредната година би требало тој процент да скокне во апсолутен износ до 4-5 милиона евра нагоре, па верувам дека до 2021-2022 би дошло и до близу 30-28-29 милиона. Што не е многу, некој ќе рече, но не е ни малку да се направи еден стаглан јавен сервис, ако паметно се искориста. Се надевам дека сето тоа ќе профункционира и чекаме да ги видиме чекорите што да направи. За да изработам тема.
на десетина мейлови, меѓутоа никогаш никој досега не ми одговори на моите прашања, освен некој лице кое не ми е познато во име на директорот, само ми кажа дека треба да се упатам кај одредени луѓе. Јас ги следев неговите инструкции, меѓутоа до денешниот ден не добив никаков одговор. И исто така и пиар службата, особено за Евровизија, многу тешко да се добие било каква информација, дури и кога реагираме повеќе од колку што може би е потребно. Не знам кога последен пат и на која мейл адреса е поставено прашањето. На нашиот вебсайт постојат мейл адреси, телефони на кои може да се, нели, на кои што се обидуваме да ја воспоставиме таа комуникација која заклучивме дека не беше добра досега и за која заклучивме дека тој канал треба и мора да го разработиме, затоа што сме таа отчетност мораме да ја поставиме на едно важно место. Тоа е нашата најслаба точка. Дебата. Правилникот дали ќе биде како заштита или ќе биде рамка, дали ќе биде услов пак за некаква си самоцензура или ќе биде можеби можност да во некои рамки слободно се движи. Или пак креативноста пак на уредникот да велиме дека ќе биде само иницијативно да се искаже сепак во рингот. Или ако зборуваме за еден диаграм кај што имаме желби и идеи и на ординатата имаме можности. Тогаш каков и да правилник донесеме, желбите ќе не бидат многу добри и веројатно идеални, напишани на правилникот, напишани на програмските идеи на уредниците, меѓутоа можностите ќе бидат, извини, ама имате партизирани новинари, имате партизирани уредници и партизираниот уредник не може да зборува реално за политичката партија на која што има симпатии најмалку. Сакам да ја прашам господјата Цркањев, дали имаме нов органограм? Од кој органограм? Веројатно ќе треба да следат после тоа и другите форми на организирање, кои што неколку пати, нели, преку систематизацијата се обидува директорите или службите да направат добар распоред. Дали сакаме јавен сервис кој што ќе биде давател на услуги, а кој ги бара тие услуги? Ако сме даватели на услуги, значи владата бара услуги или политичката партија си бара услуги, ние си даваме услуги и за тоа не плаќа. Што треба да направиме за во тој лабиринт во кој што 30 години се обидуваме македонската радио, телевизија на некој начин да ја извлечеме од калта, а цело време ја плукаме од сите страни или и ги затвараме вентилите за да може самостално да се финансира. Ако нема органограм, секоја систематизација е безвредна. Ако немаме доволно можности, барем да финансираме, не е македонската радио, телевизија, не е само информативната програма. Тоа е лепеза на програми, која што македонската радио, телевизија има обврска, за кои што приватните телевизии не се обврзани. Сепак иницијативата е предобра, да очекуваме или да работиме на тоа, не да очекуваме, него да работиме на тоа да создадеме иднина за македонската радио, телевизија. Благодарам. Јас ќе ги спојам коментарите, одговорите на двете прашања, ако може. Органограм имаме некој пред неколку години донесено, меѓутоа тоа не е тоа што сакаме да го постигнеме. Мојата идеја за формулирање на мисија, визија, цели и стратегија беше таква да се опфати во некоја фаза од изработката и органограм и секако луѓето се клучни за тоа. Значи најважни се луѓето, како што кажавте вие. Идејата
Идејата е да се види каде сакаме да стасаме и какви ресурси ни се потребни да стасаме таму. Кои луѓе, со кои профили, да се направи органограм, кои технички ресурси и така да ја формулираме стратегијата. Значи не зборувам само за информативна програма, зборувам за целата лепеза на услуги што треба, на вредности што треба МРТ да ги пренесува. Во врска со програмите, веќе донесовме одлука во декември 2018 година за формирање на 3 нови програми, програмски сервиси, забавни, едниот програмски сервис за забавни содржини, спорт, филмови, музика, вториот за документарна програма, кои што ќе полека ќе го превземат немнозинските заедници што се по 20%, и делумно ќе остане документарен канал и еден детски канал. Така што ќе може да се растерети првиот програмски сервис за немаме програмско време да се емитуваат сите работи што би сакале да се емитуваат. Потоа, за интегрирана уредувачка политика, тоа беше коментар и на странските експерти во овие сканирање на работата, викаат дека како да работат 5 различни куки, затоа што по закон одговорен уредник има за секој програмски сервис и на радио и на телевизија. Вообичаено во развиените држави да има еден одговорен уредник кој што ќе ја води куќата како еден ентитет, а потоа да се распределува одговорноста. И вака точно го кажавте, го диагностициравте тоа како да гледате неколку различни телевизии, неколку различни радија што не припаѓаат на еден субјект. И уште за буџетот, сакав да коментирам, јас таа верзија на новиот предлог закон за промена на законот за АВМ не видов скалесто зголемување на буџетот. Не сум сигурна, да, најновата. Почнува од 0,8, па следната година 0,9. Тогаш е добра вест, добро, благодарам. Да, сигурно е. Да, сакавте ме? Да, само на колегата сакам да му реплицирам, дали овој правилник ќе биде, дали одредбите од овој правилник ќе бидат само де јуре или де факто, тоа зависи колега само од нас вработените внатре. Ако ние се предржуваме и дадеме свој напор да го заживееме, тогаш само ќе ни биде во полза. Значи од нас ќе зависи дали ова ќе биде само желба или правилникот навистина ќе заживее. Сакам само тоа да одговорам, инаку за интегрирана редакција долго време разговараме и размислуваме, дури за овие програми на новите канали веќе се размислува да бидат поставени на платформа, а новите технологии го возможуваат тоа со далечинско, само да го менуваш јазикот на кој што сакаш да следиш програмата. Што значи иста програма, меѓутоа на јазиците на кои ќе биде поставена. Така што тоа е долгорочна стратегија. Значи, ја не би зборувал за правилникот, затоа што тоа е сосема природна работа дали во правилник, тоа мислам дека требаше во кодексот на однесување и етичкиот кодекс уште веќе да се развие и стайл га и некаков или принципи за како се подготвуваат содржините, правила и така натаму. Ја мислам некои други работи. Прво, мисија веќе имате. Мисијата на сите јавни сервиси се знае да информира, да едуцира и да забавува. И сега имате, значи, различни држави додаваат дополнителни јавно сервисни функции, зависи кој е битна. Американците, да речеме, додека има таква регулатива, додаваа локално известување. Британците за секој јавно сервисно информирање додаваат дека мора да имате, не знам, одреден квантум, верска, религиозна содржина, помалку битно. Овој правилник треба да ги разработи тие принципи и тие се познати и не ги измислуваме ние, тие стојат, ги има одамна усвоено, како треба да изгледаат тие. Најбитно е дека не може да важат истите правила за јавни сервиси кои што важат за комерцијални. Мене ми е целото прашање околу реформите. Прво, јас се плашам да не во таа ситуација се усвои овој закон и да мислиме готово се е решено. И сега натаму, че им оставиме само регулација, нека се снаоѓа. Второ, реформите во МРТ. Јас сум за таа трета опција, која што е францускиот модел, ние да прогласиме една нулта точка, да речеме на 1 јануари некоја си година таму и до тогаш да видиме, да ги спроведеме сите овие работи што вие веќе ги спомнате. Да ја прашаме јавноста што сака, да видиме меѓународните стандарди што сака, да видиме
МРТ како систем јавната радиодифузија што треба да ја понуди на секоја јавност и врз основа на тоа да видиме колку пари имаме, што е многу битно. Ја правев една математика, еден просечен во регионот нас зборувам, без 25 милиони евра по програмски сервис не е. Толку има, да речеме, Босанскиот, што БХТВ има 25 милиони, 150 милиони проветбилни марки и другите сите се над тоа. Значи, ние имаме можност за два избори практични. Ако сакаме да одиме по тој да правиме одново, за да видиме и нели органограм се спомна, за да видиме за органограмот, колку луѓе ни треба, каква техника, колку програмски сервиси и така натаму, затоа што до сегашниот пристап дека ние полека ќе ја реформираме, а и тоа го правиме веќе 25 години и повеќе, очигледно не успева. Не успева затоа што има отпор, луѓето неќат да изгубат работа, неќат политичко влијание да изгубат, неќат ништо. Значи, ние ли треба да видиме колку пари имаме? Мислам дека 30 милиони за толку програмски сервиси не се доволни. Тя може да не се согласите со мене, меѓутоа јас сум уверен во тоа, гледајќи каква е ситуацијата, затоа што телевизијата е скапа играчка. И конечно мора да разбереме тука дека спомна дека не е само информативната програма. Во денешно време, со современите трендови, информативната програма е веројатно најмалку важната работа што треба услуга што треба да ја нуди. Многу побитен е јавниот сервис како стожерна точка, како стол, како се вика тоа, на национална културна политика, на културна креативна индустрија. Тоа е и официјално е дел од нашиот образовен систем, а сите тие работи чинат пари. И сум за тоа, се уште сметам дека е грешка што се укина радиодифузната такса. Цело време сметам дека таа беше прениска и тогаш кога ја имавме, за начинот на наплата, ичпа да не зборуваме. И конечно, кога ќе може да се види правилникот, мене ме интересира кога ќе го ставите во процедура за да може да го видиме, затоа што сега не можам да коментирам ништо за неговото име. Сум Григори Поповски, новинар во Македонското радио долги години. Прво сакам да ја поздравам ова иницијатива на јавна дискусија за состојбите во медиумите воопшто, поготово во Македонската радио телевизија, каде што работев цел живот. Навистина чувме охрабрувачки, да речам, идеи, размислувања и акции кои што верувам дека ќе доведат лека полека до подобра состојба на јавниот сервис, кој според моето скромно мислење треба да биде водител на медиумите на електронските медиуми во било која држава, не само во Република Македонија. Таа треба да биде мостра или пример за тоа, за квалитетот, непристрасноста, независноста и речем состојбите воопшто во тој медиум. Така што верувам дека ова е нов тренд, гледам на јавна дискусија за состојбите во јавниот сервис и верувам дека тоа ќе придонесе за подобрување на состојбите. Пред многу години, кога бев директор на Македонското радио, на една од средите на ИРИУ, имав можност да разговарам директно со Карол Јакубович. Тоа беше време кога го правевме новиот закон, кога преминувавме од јавното предпријатие МРТ кон јавниот сервис Македонска радио телевизија. Го прашав со два едноставни зборови. И некои работи се, само една дигресија ќе направам, некои работи се понекогаш многу едноставни, иако знаеме ние да ги усложниме. Го прашав што треба да правиме за да имаме независен јавен сервис. Тој рече многу просто. Имате две работи да направите треба. Оти го правевме законот, нели што треба да пишуваме во законот, пишувајте вика што сакате. Но две работи треба да ги запазите. Независно финансирање и независен избор на независна уредувачка политика. Значи како ќе регулирате, тоа е ваша работа. Сега мислам дека и денес, иако не верувам дека брзо ќе се подобрат состојбите, но се надевам дека ќе одат побрзо отколку што јас мислам, денеска исто така треба да ставиме акцент на овие две битни работи. Финансирање. Значи, независниот извор на финансирање му дава веќе одредена слобода на јавниот сервис. Говорам за јавниот сервис, да се разбереме, не зборувам за другите медиуми. Бидејќи, да речеме, финансирање од буџетот преку владини одлуки веднаш го поставува јавниот сервис во позиција на зависност, нели?
одредени причини владата ќе најде да не ти даде или да ти даде пари. Ние имавме таква ситуација која од одредени причини некаде во 2006 година министерот за финанси тогаше не му даваше пари на МРТ и имавме штрајк, ако се сеќават колегите. Значи, апсолутно ја поддржувам идејата за јавна давачка, тоа е радиодифузната такса, која што треба да биде и поголема. Да се разбереме, со малку пари не се прави добар јавен сервис, односно електронски медиум воопшто, па нека и комерцијален ако сакат. Друго е прашањето дека во Македонија има многу електронски медиуми, премногу, значи во однос на рекламниот колач кој што може да го понуди бизнисот во Македонија. Нели комерцијалните медиуми не живеат досега и мислам дека и понатаму не ќе можат да живеат од рекламниот колач, што би требало да биде за правило, туку живеат од, ќе се изразам фигуративно, во подрумот електронскиот медиум има производство на кикирики, а горе прави телевизија, да речеме, или радио, или не знам што. Значи, тука исто така ќе мора да се регулират тие работи. Но, финансите и тоа што слушам, дека македонската радиотелевизија денеска ќе може да работи со 5 милиони евра, ми велам дека тоа е малку. Премалку. И 30 милиони се малку. Зошто? Бидејќи ние, македонската радиотелевизија произведува програми на 9 јазици. Кога зборувам за тоа, сакам да една дигресија ќе употребам, дека дали невестата била висока или ниска, мастрафот за свадбата е ист. Тие програми треба да тие сервиси треба да произведат програма на нивните јазици. Ако го прават тоа одделно како што тоа се правеше досега, ни 100 милиони евра нема да бидат доволни. Значи тука да сме на чисто. Ако сакаме добра програма, таа е скап, таа чини. Ако сакаме да биде независна, исто така. Бидејќи независноста на финансирањето влијае директно на независноста на програмските содржини. Ќе ви кажам, би требало според мене финансите со кои што располага јавниот сервис дури да одат во нивната распределба на пониско ниво. Да се знае, колега, значи дискусија дебатата е може до безкрај, затоа што тоа прашање веќе ние мислам дека со измените на законот тој дел од дискусијата не велам дека не треба да се дискутира. Меѓутоа, ајде да видиме тоа што е веќе изменето, да видиме како ќе се примени. Затоа што тие измени не можеме да ги да речеме дека не се ништо. Еден напредок, представува напредок, прашањето дали е финансирањето независно или независно. Зависно. Знаете, и судски буџет е зависен од таа точка. Ако вие така ја гледате дека сепак владата одлучува. Меѓутоа имаат законска обврска. Ако тие не ги дадат тие пари, тие кршат закон. А за кршење на закон може да одговарат. Добро. Така да некои прашања барем во овој дел се затворени, па да видиме како во наредниот период ќе само ќе го кажам со еден збор. Јас сум за радиодифузна такса и тоа многу повисока, бидејќи намалувањето на износот на радиодифузната такса беше популистичка мера и не доведе до ова до кој што доведе. Значи на зависност и затоа баравме да се укине, затоа што и не може да се финансирањето сум за тоа, да бидам краток. Кога станува збор за независноста на образовачката политика, идеите што ги слушнав, а кои што треба да бидат содржани во правилникот, навистина ме радуваат. Да бидам искрен, ме радуваат, доколку ние успееме да ги имплементираме. Значи, треба да се зајакне една идеја која кажа колегата од институтот, колегиумите прво треба да се одржуваат редовно. Тоа знам, бидејќи без редовно одржување на колегиуми, дури и на редакции, на најниско на редакции на сервиси, тие се можност за евалуација на она што било. И многу е добра идејата да има надворешни членови на тие колегиуми. Па макар се одржувале еднаш месечно, не е битно во колку, но добро е бидејќи тие ќе имат слободата да укажат на неправилностите во правењето. Така што ќе ни донесе правилникот, јас не можам да предвидам сега, но идеите кои што се изнесени и принципите според кои што тој е граден, верувам дека се добри. Човешкиот фактор за кој што еден колега тука спомна, дека ни требаат луѓе не ни требаат, ние сме тие луѓе. Ние од таа кожа не можеме да излеземе. Сме такви какви што сме.
Благодарам, Насер Кочан Доновски, Хелсиншки комитет, ЛГБТ центар за поддршка. Јас краток ќе бидам, имам прашање до председателката на програмскиот совет и главната одговорна уредничка и до сите фактички. Рековте дека имате предлог за нови 3 програмски сервиси. Мене ме интересира како стигнавте до овие 3 нови програмски сервиси, дали при одлучувањето и разгледувањето на тоа што ново треба, ги повикавте граѓанските организации кои врзуваат различни групи на граѓани, да ги консултирате што они мислат и што треба за тие групи на граѓани кои ги представуваат овие организации. Затоа што ако вие сакате да станете сервис на граѓаните, мислам дека тоа е начинот на кој вие ги врзите различните групи на граѓани за вас. Ние сега на приватни медиуми гледаме како дебати, како не знам, отворено на ТВ24, која уствари треба да биде на македонска телевизија, каде што оди со граѓански концепт, со граѓански организации, со тие прашања. Ме интересира, исто и главната одговорна уредничка, и дали во новиот правилник вие ќе имате некаква методологија или некој механизам преку кој ќе можете да го консултирате граѓанското општество, затоа што медиумското општество и граѓанското општество не сме толку далечни. И мислам дека многу можеме да се помогнеме едни на други. Дали имате механизам, дали имате план за понатаму како да ја развивате програмата во соработка со граѓанскиот сектор кој представува различни групи на граѓани? Благодарам. Благодарам на прашањето. Како течеше постапката? Според законот за АВМУ и според статутот на МРТ, менаџментот, односно директорот на МРТ предлага, прави програма за развој на програмските сервиси и ни предлага на програмскиот совет. Ова беше пред 2 години направено, меѓутоа не помина на програмски совет, сега се договоривме некаков консензус постигнавме, едногласно беше донесено. И сега тоа се многу генерални рамки, три програми кои што може да имаат разни видови на содржини. И досега кога ја правевме програмата за наредната година, 1 месец беше поставена на сајтот на МРТ, така што секој што сакаше можеше да реагира. Меѓутоа не ги мотивиравме луѓето да учествуваат со мислења, да. Сега идејата со овој правилник е да ги мотивираме, да направиме јавна дебата, да може навистина да се вклучат, да ги поканиме едноставно. Затоа што ова беше полускриено, полујавно, не го знаеа луѓето, сакаме да ги мотивираме да учествуваат, така што мислам дека ќе има простор за тоа што го зборувате и со овој правилник и со начинот на изработка на програмата и со новите 3 програмски сервиси. Предвидува сега да се консултира? Да, јавна дебата да отвориме и да поканиме невладини организации, медиумски експерти и граѓани. Може и ние нешто со Ана заедно, затоа што многу ни е битно. Значи тоа беше првата точка околу која разговаравме во кога при конципирање на правилникот. Првиот момент е, и не случајно јас моето излагање го почнав дека ова е сервис на граѓаните. Значи тие тие ќе се грижат за него, а ние имаме одговорност и отчетност во различни поеми кон нив. Со поставување на основните принципи, два принципа од посочените се во таа насока во која вие сега говоревте, а тоа е универзалноста и различноста. Значи јавниот радиодифузен сервис, читам затоа што сакам да цитирам, мора да биде достапен за секој граѓанин на земјата и да ја понуди својата содржина на сите што понатаму. Ако ние се придржуваме до овие принципи, ќе ги оствариме целите за кои говоревте. Тоа ни е приоритет во овој правилник и се разбира тоа набрзо треба да се отслика и на програмите на македонската телевизија, затоа што, како што и многу колеги се рекоа или всушност стравува дека можеби ова ќе биде само де јуре поставено, а фактичката состојба да биде друга. Таа дискрепанца меѓу едното и другото треба да е сведена на минимум. Да додадам нешто. Значи на три нивоа се обезбедува во правилникот. Прво во принципите и начелата на кои што мора да се, врз основа на кои што ќе мора програмата да се концепира ова што го зборуваше Анета.
Второ е во конкретна, значи цело поглавје има за ова, јавна расправа и јавна анкета со специјално оделение кое што ќе ги ажурира податоците од добиената јавна расправа. Јавната расправа секако сите мора да бидат вклучени, и внатрешни и надворешни засегнати страни, експертска јавност, нели, стручна јавност, наука, граѓанско општество, образование, од култура, буквално сите заинтересирани. Ова е најширока можна платформа за заинтересираност, бидејќи сервисот е јавен, и ова телото поготово ќе биде многу битно тука, затоа што анализите ќе ги прави во основа на овие јавни расправи плюс и анкети. И се тоа си има рок предвидено во правилникот, дури и рокови од кога до кога ќе трае расправата, колку дена има до заклучоците да се донесат од тоа оделението што е одговорно за анализа, па оделението да им ги достави на програмскиот совет, па програмскиот совет да ги вметне во програмата, и не завршува тука, тоа е второто ниво, а третото ниво е каде што ќе се евалуира фактички процесот на евалуацијата, дали се постапило, дали програмата, значи, е донесена во согласно со пропишаните принципи, начела и вредности што се предвидени во самиот почеток на правилникот, дали јавната расправа, тоа што изнедрила како фидбек од пошироката јавност е вклучено во програмата за следната година, и на крајот, доколку сето тоа не е, третото ниво е на ниво на поплаки и жалби, кога може, например, граѓаните што се, значи во 3 сегменти е опфатена овој аспект, дека стварно од јавноста за јавноста и обратно, тој двостран правец. Тоа баш се потрудивме да биде така. Размислување околу за профили и кадри. Голем проблем на македонската радио и телевизија последните 30 години сега ќе ги водиме е тој тип на депрофесионализација и она достепена девастација на програмската кондиција. Што подразбирам под програмска кондиција? Програмска кондиција подразбира дека за една професионално извршување на задача, во професионалното извршување задача на радио-телевизиската програма од идеја до последниот овакво конзумент учествува 256 профила. Сега, што се случи, што вие во рамките на некаква рационализација, па дојдоа Словенија експерти, па 1000 души одеднаш ќе остраниме, и овој тип, тој дел на продукцијската кондиција се нарекува тоа, е сигнат до степен на непрепознатливост. Вие денеска во македонската радио телевизија не може да составите екипа која може да направи голема серија како што беа нашите големи продукцијски зафати од принцип. Значи, чарето што е? Чарето е не и ова што го кажа колегата, нулта, да ги избркаме сите, па не. Што ќе пушти на ние вечерта кога сите ќе бидат надвор? Или до наредните направени програми. Нас ни треба 24 сата да активно засачиме всушност, да содржина ни треба. Проблемот е исто така на тој тип, решението е во тој тип на активна трансформација, значи кроз проекти, мислам многу пати и на други овако дебати сме го разговарале ова, проект 1, 2, 3 проекти да се создадат луѓе да стекнат искуство. Ништо не значи пари. 50, 100 милиона ќе му дајме на некој и ќе констатираме дека серијата не чити. Што ќе направи со тоа? Сме ги потрошиле залудно парите на граѓаните. И второ, уште пошто кратко рекуваме, околу ова евалуација, мислам дека треба да се најде некој начин на наградна игра како да се јават. Тоа би било од мене, и принцип и што ова да кажам, трите столба се на македонската радио и телевизија, значи инфраструктурата која што е се уште солидна, ако техниката среќа брзо поевтино е, али оние што се студија, тоа се студии ги нема во регионот. Значи, втората е документација која што е тресор, која што е многу важно овакво парче од нашата како би рекол, стоп на македонска радио, и третата е таа продукцијска кондиција, која во моментов е растурена поради 30 години со телевизија си играат едни, па други, трети, а тоа све се одразува на ова што викаме пасивизација и фала. Имате мои искрени честитки, ова е прва средба од 6 декември 2006 година на оваа тема. Значи, 13 години немало дебата ваква. Јас сум работел 40 на години во МРТ, најмногу во надворешна политичка редакција, таа беше најдобра во СФРЈ. Чашули, Тихомир Илиевски, Добровчиев и јас. Немаше ни тогаш дописничка мрежа, као што треба да има, и она ме чуди што се уште парофиски размислуваат панелистите,
не покренувајќи го главно прашање, камо мрежа дописничка на МРТ. За жал нема ни во Македонија, камо ли во иностранство. Ние можеме да гледаме преку плот нашите комшиски јавни сервизи, има дописници од цел свет. Ние имавме привилегија да патуваме со нашите политички лидери, а и поединечно да одиме на сите светски главни настави. Тоа е првата работа. Втора работа. Ја показна работев во тој центар за истражување на програмата. И бев многу тажен. Меѓутоа, кога видов дека во Франција работи најголемиот француски филозоф Едгар Морен, малку се смирев и мислам дека тој центар треба да се вика Центар за истражување на програмата едукација, бидејќи без едукација, перманентна, внатрешна, ништо нема од куќата. Вие не може да добиете кадар од факултет. Ја предам сега во УКД во Штип, децава ништо не знаат. Ништо не знаат. Го правев тој Скопскиот новинарски факултет и тие ништо не знаат. И мислам дека македонската телевизија и македонското радио морат сериозно да се забават со едно многу важно прашање. На 4-5 октомври имаше една конференција меѓу влада, МАНУ и Комора. Мојата беседа беше негативната селекција, изор на трагедијата на Македонија како последна земја во Европа. И во МРТ е тој факт. Негативна селекција. Од оние асови југословенски што беа во МРТ, нема трага. Зошто? Ја имав привилегија да работам две така наречени реорганизации, као консултант менаџерски. Во 89-94 и со Сајвиц 2006-2007. Работев и со Телеком, и со Народна банка, и со други. Мислам дека во македонска телевизија, она што говореше председателката на Собет, тоа мисија, визија, тој ветер и магла. Ние може да правиме, да препишеме од кај сакаме такви работи. Меѓутоа, суштината е дека луѓето што работа за натре, ако ги провериме аудиовизуелен тест, пола нема да поминат. Трагедијата на јазикот, тамо што се слуша, е застрашувачки. Едно време имаше еден обид по 5 минути пред последневник да се говори за култура на говор, на култура на македонски јазик. Нема ништо да работи. МРТ е најголемото училиште, најголемиот театар, најголемата филмска продукција. И за тоа мислам дека она што беше кажано тука, дека треба да се вратиме на претплата, бидејќи на тој начин ќе се спаси и името на МРТ. Ја имав неколку проекти во МАНУ и реков, ако вие сакате да си го спасите името, треба да се буџетирате од светски фондации и проекти. Така и МРТ има шанса да се го задржи името, не насилно да не го променат, со тоа што ќе се обнови претплатата. Има начин. Има начин како се прави тоа. Нешто вели насед дека тоа е завршена работа. Ништо не е завршено. Ништо не е завршено, додека ние... Не велам дека е затворена, меѓутоа сепак кога вие знаете дека... И пред како збореше, не те прекидна тие. Не, затоа што да не испадне дека... Не, немој да ме прекиднеш, ама ме извртувате, тоа е лошата. После ќе завршиш, никој ќе кажам ја. Затоа што не можете вие секоја година да менувате закон. Немој да злоупотребаш платформа дека си само како се вика. И те молам пофокусиран за тоа што сме на лимитите. Веќе го... Ја давам идеја уште 10 минути има од терминот. Уште една реченица да кажам сега. Мислам дека во МРТ додека е полицијата населена, нема ништо, ја тоа стално го повторувам, ништо нема од македонска радио телевизија додека тамо се толерира полицијата. А луѓето од МРТ молчат, ништо не зборуваат, па и ние од ЗНМ, освен јако дигам глас. Мора едноставно се каже, додека полицијата е селена во МРТ, тоа е сериозна закана, не формална, него суштинска. Последната емисија што ја прави со ФОЕР, амбасадорот на Европска унија, тој доаѓа во студио и како господин Гајдов доле пишува преемница на полиција. Благодарам.
требаат кадри. Меѓутоа никој не ги спомнува условите за работа во кои работат вработените во македонската радио и телевизија. Значи пред да зборуваме за кадри, за се друго, треба да се погледнат условите. Под услови веројатно знаат што подразбирам колегите, а другиве што не биле боли да не знаат. Значи тоа е тоа, меѓутоа прво прашање и одговор бараат условите. Значи нови компјутери, принтери, хартија и се друго што си бара тој новинарски процес. Барем зборувам за македонското радио. Студијата исто така, значи сега сме на некој пат тоа нешто да се подобри, имаме ветувања, верувам ќе биде. Меѓутоа немаме студија во кои ќе викнеме гости, со кои ќе разговараме, ќе правиме интервјуа. Значи, пред да зборуваме за кадри, треба да се поведе сметка за тој финансиски ефект, за да се направат асални услови. Луѓето што ќе дојдат да работат со љубов. Кој ќе ви дојде у македонската радио телевизија? Од новите млади кадри, ако немаат услови, ако немаат високи плати, па дајте ние тоа го занемаруваме. Одиме само на кадри. Кој ќе ви дојде? Распишуваме конкурси, не се јавуваат. Значи, и тука има еден голем проблем. И само уште едно прашање до господјата Сркањац. Спомена предходно дека во македонското радио се планира да се воведе, како ми рече, научна програма, која порано ја имаше, а сега ја нема. Значи, ме интересира во кој контекст, с оглед на тоа дека ние имаме научна програма, меѓутоа не е на посебен канал. Дали мислеше на посебен канал? Тоа многу ми е битно и за моите вработени сега. Ви благодарам. Јас бидам многу кратка. Кога можеме да го прочитаме првиот нацрт верзија или финална верзија, како ви е планот? Тоа е првото прашање. Второто, каков е планот на програмскиот совет, на менеджментот во однос на новиот канал на албански јазик кој што е предвиден со измените, последни измени на законот за Албанија? Благодарам. Пред да ја затвора тајна телевизија ме прашува што мислиш за македонската радио телевизија. Каква држава, таква телевизија. Ориентир за мене беше македонска радио телевизија, ФК Вардар. Ако се тие средат, државата ќе се среди. Од оние 4 битни датуми за македонската радио телевизија што ги кажа госпожата професор и председател на Советот, на 3 су учесник. Да памтите, на 14 декември 1964 година почна телевизијата, рековте само декември, ви изборува еден од учесниците во првиот дневник, Гадов и Слободан Трајковски беше член на редакцијата, го заборави. Рековте многу сте зборувале, и зборуваме овде еден збор никој не го употреби. Ја убивме вистината на јавниот сервис. Заборавивме на неа. Заборавивме и во оваа дискусија. Регулација, сите овие работи. Вистината. Во она време, ако верувате, да, отприка така одеше. Држава беше јака, па и ги напри тие и прва телевизија на албански и на турски. Меѓутоа, програмата се донесуваше на програмски или на совет, не знам, па одеше по тие местни заедници низ нашата Македонија, Социалистичка република, па се врачаше назад. Некои добри работи што биле, ама служеше телевизијата на народот, на јавноста. Која реков, ја убивме вистината, тамо негде во близината на она наша куќа, за која и Гајдов и јас и многумина од овде не одевме на годишен одмор, К15 ни ги зимеа да изградиме и од сегде да се гледа, па сега дури изгледа подстанали останавме, ние сме минули, не никој друг. Тамо негде во тој универзитет се случуваше нешто, никој од гледачите на јавниот сервис не виде што прават студентите. Вистината, само новинарите, преку својот кодекс може да ја регулират, ма можеме ние какви правилници да донесеме. Оче нас е вистината. Та има Шенген виза за сите правилници и закони. Кога вистината ќе се врати на јавниот сервис,
тој ќе биде во служба на своите претплатници, дали преку буџетот или пак од својот джеп. И да завршам, јас паметам дека да правиме многу партии, како правиме партија, укинуваме по еден оркестар или хор во Македонската радиотелевизија. Буштева азбука и сега е нашето врвно остварување. Македонската радиотелевизија, да, главниот уредник, ако е добар, ако е добро спроведува програмата што рече Зоран на оние што ќе дојдат на власт, сите други, особено генералниот директор Миро ќе спие. Меѓутоа, ни требат и пушеви азбуки, и многу серии. Знаете ли вие дека на Македонската радиотелевизија не можете да видите еден гол од фудбалското првенство на Македонија? Играат Вардар и Шкендија или не знам, Вардар и Победа на градскиот стадион, јас си го викам, затоа што мислам во времето на Филип Македонски не си игра фудбал. На Македонска телевизија нема, гол нема, веќе 2 години не су видел. Нема тука регулација, зависи од нас, од авторите, од новинарите. Мислам дека државата ќе се среди, а и Македонската радиотелевизија ќе биде како што беше некојаш во времето на Гајдо. Последните две прашања. Прво, во декември, кога ги донесовме одлуките за отворање на нови 3 канали, ја донесовме и одлуката за каналот 24 часовен на албански јазик. Од менаџментот, значи нашата работа ја завршивме. Од менаџментот зависи кога ќе почне да се емитува 24 часа. Мислам дека прават напори колку што може поскоро да почне со работа. Нацрт правилникот ние сега договоривме во февруари дека ќе имаме уште еден состанок, затоа што е се уште во драфт верзија, да го заокружиме конечно, веднаш чим ќе го заокружиме, ќе оди на програмски совет и потоа ќе го објавиме на вебсајтот. Ако имаме начин преку институтот, ќе ве известиме дека е објавен. Уште на Наташа да ја одговорам, ние ништо конкретно немаме, се ова идеи затоа што немаме ресурси да ги спроведеме. Јас се извинувам, на вистина има научна програма на првиот програмски сервис на радио. Ние размислувавме за посебен, ама не сме ние тие што обезбедуваме ресурси, што одлучуваме, али размислуваме во таа насока. И уште еднаш да се навратам затоа што мислам дека малку погрешна перцепција има дел од присутните во однос на мисија, визија. Не е тоа една реченица. Значи цел план за работа е тоа. Мисијата и визијата треба да бидат по една реченица. Да, ама почеток за цел план понатаму, за цела стратегија, кои ресурси, какви луѓе ни се потребни, што сакаме да постигнеме, кои програми, како што кажа режисерот Алјоша Симјановски понатаму, значи во детали, да почнеме од таму, меѓутоа да не завршиме таму. Толку од мене. Благодарам. Госпожо Саканец, благодарам. Ова нема да биде последна дебата за МДБ, има и други дебати, не се секирате. Сакам да се заблагодарам на Институтот за организација на овој настан, на сите панелисти и на учесниците во дебатата. Се гледаме за други теми.